Почитувани граѓани на општина Радовиш, политичкиот реваншизам од страна на СДСМ во општина Радовиш продолжува. СДСМ се во очај и паника после неуспешниот референдум за договорот со Грција и промена на уставното име. Граѓаните на општина Радовиш го искажаа своето мислење за овој капитулантски договор. На ден 1.10.2018 година, по референдумот 2018, на доктор Моника Ристевска, советник во ЛС општина Радовиш, од советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата и лекар вработен во Здравствен дом Радовиш, од страна на в.д. директорката Лимонка Илиевска и беше врачено решение за разрешување од раководител во службата за итна медицинска помош и домашно лекување. Сметаме дека решението е неосновано и од политички причини мотивирано, од причини што на нејзиното место е назначен лекар од општа пракса со 7-месечно искуство во службата за итна медицинска помош, член и активист на СДСМ и активен за референдумот 2018. Ова решение сметаме дека е типичен пример за политичка дискриминација со цел да се наруши угледот и честа на доктор Моника Ристевска и да се заплашат останатите вработени во јавното здравство кои не се симпатизери и членови на СДСМ. В.д. директорката Лимонка Илиевска врши класична злоупотреба на функцијата со партиски унапредувања, вработување без оглас на партиски членови и членови на нејзиното потесно семејство, трошејќи го здравствениот буџет наменет за пациентите. Се врши директен мобинг врз докторите, за кои се водат и спорови за политичка дискриминација. Постои дефицит на доктори на медицина и специјалисти, а се вработува среден медицински и немедицински несоодветен персонал за задоволување на семејните и партиски интереси. Почитувани граѓани, сакаме да образложиме дека доктор Моника Ристевска никогаш не била опоменувана, казнувана или имала замерка за нејзината работа од в.д. директорката, ниту имала поплака од граѓаните. Таа е единствена во нашата општина која има меѓународен сертификат за окажување итна медицинска помош и е единствен регистриран едукатор за итна медицинска помош на републичко ниво од општина Радовиш. Па добро, колеги советници од СДСМ, затоа ли ве избра граѓаните? Нели требаше да работиме заедно за доброто на граѓаните? А вие што правите? Учествувате во разрешување на квалитетни и посветени работници, а унапредувате ваши несоодветни и послушни политички кадри. Така ли ќе работиме за доброто на општината? Поради ова, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата привремено ќе се повлече од работа на комисиите при ЛС општина Радовиш.